Овој викенд успешно беше реализирано третото издание на турнирот во Билиард клуб Штип, кој е насловен како Штипско првенство, а на кој настапија 10 натпреварувачи од градот Потисорот. Од играни 138 натпревари, се играше 15 часа, а првото место му припадна на Кире Донев, додека пак второпласиран беше Љупче Козарев. Дека овој викенд, сега што заврши 21-ви, 22-ви, заврши еден добар турнир во билиард, во нашиот Билиард клуб Штип. Имаше одиграно 138 меча, каде што имаше пријавено 10 учесници. Самиот турнир траеше 15 часа, беше многу напорно, но сепак интересно. Така да, секој што би сакал да се зачлени, да го посети нашиот клуб, слободно може да не контактира. Имаме Facebook страна, Instagram, телефонски броеви, може слободно да се јави за повеќе информации. Нареден турнир се очекува на 13 и 14 септември, кој што е четврт за оваа година. Ќе имаме и еден уште последен во декември некаде, за тоа уште не сме, нели, стигнале да го организираме. Турнирот е назначен како Штипско првенство, значи само за учесници од Штип и тука блиску околината на Штип не е проблем. Така да, пак ќе кажам, за секој што е заинтересиран, може слободно да не контактира. До крајот на оваа година, во рамки на Штипското првенство се предвидени уште два турнири во месец септември и во месец декември.